Скопје може би единствениот град во регионот, ако не и пошироко, кој што нема своја плажа. Белград ја има Ада, Загреб го има Јарун. Скопје во едно убаво време го имаше езерото Треска, кое што се наоѓа на само 8 километри од градот Скопје. Езерото во своите најубави денови можеше да прими до 10.000 капачи. Се наоѓа на огромна површина и има длабочина од 3 метри. Изградено е во 1978 година, дури постојат и инсерти од изградбата. Оно што е интересно е што е изграден со само придонес од граѓаните. Жителите на Скопје на референдум одлучиле дека се согласни 5 години да одвојуваат од својата плата за да се направи езерото. Сите градежни компании си ги здружиле силите и езерото изградено за само 6 месеци. Отидовме да видиме во каква состојба е сега ова, се снимки сега. Како што може да видите, разрушени се дело од објектите, нема вода во езерото, нема капачи, нема ни вода во езерото, но има крави и животни кои што се ладат во длабоките сенки. Што доведе до сето ова, зошто се случи да езерото Треска остане во оваа ситуација? Во 2013 година, со одлука на владата на премиерот Никола Груевски во тоа време, езерото е дадено во владение на општина Сарај. А во 2019 година владата на Заев за да излезе во пресред, огромна земја околу селата Глумово и Шишево ги пренаменува во одземјоделско во градежно земјиште. Во 2020 година Саре им дава рок од 60 дена на собствениците на кам Приколки да се иселат и почнува да ги руши вели дотраените објекти. Во јануари 2021 Саре го усвојува урбанистичкиот план за вон населено место за езерото Треска, а во август 2021 стигнува и обвинување од ВМРО-ДПМН дека огромен број 141 парцела е продадена и тоа само за цена колку еден стан во Скопје за 98.500, а тие велеа дека реалната цена е околу 1.700.000 евра. Во март 2021-та владата основа туристичка развојна зона Сарај-Езеро-Треска. Општина Сарај, градоначалникот во тоа време објавуваат и предлог проект, план, за тоа како треба да изгледа езерото Треска. А според овој план е поделен целиот овој простор во 4 блока. Оно што е интересно е дека инвеститорот ќе имал така велат, ќе имал обврска да вгради прочистителна станица за езерото да може да функционира, а за возврат нели ќе добие да инвестира и да стопанисува со овој дел. Оно што е интересно е што ќе се гради и околу езерото Треска. Во блокот 1, значи заштитена зона е само плажата широка 30 метри. Тука треба да има шеталиште околу езерото и може да има само објекти кои што нема да влијат на квалитетот на водата. Значи може да има лежалки, гардероби, тобогани за деца и така натаму. Додека во останатиот дел околу езерото, значи иако стои дека е D3 спорт и рекреација, се предвидува дека 40%, значи зборуваме за зелениот дел околу езерото, значи 40% од просторот може да биде искористен според законот за градби со компактибилни намени. Во превод што тоа значи во овој план на 62.000 метри квадратни ќе може да никнат објекти максимална висина од 15 метри, значи тоа е 3 ката и подкровје. А тоа се гледа и во планот, затоа што во планот за овој дел е предвидено дека има хотел со 5 звезди, кој што има ресторани, сауни, спа и така натака. Предвидено и аквапарк за некаде на овој дел. Во блокот 2, кој што се наоѓа веднаш над, тој се наоѓа во насока на селото Грчец, крај брегот на реката Треска. Тука се предвидени викенд куќи до 10 метри квадратни, приземје 2 ката и подкровје велат. Во блокот 3, тој се наоѓа во шумата крај реката, меѓутоа спротивната страна на блокот 2, значи од другата страна на брегот на реката Треска. Тука е предвидено хотел, објекти за култура, здравство и овде нема да се гради на целиот потек, затоа што тука пак се бунарите Треска Лепенец. Блокот 4 е најмал според овој план и тој се наоѓа веднаш до сегашниот влез на комплексот, предвидено да има трговски центар, дури е предвидено и на 40% можност да има објекти за домување, односно згради за групно домување. Но откако владата ја прогласи, го прогласи овој дел за развојна зона, развојна туристичка зона, од тогаш и се даде на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот законски да управува со земјиштето и таа може да го иницира отуѓувањето на земјиштето. Таа беше должна пред година и пол, речиси две, да формира и комисија, но според нашите информации таа комисија почела да работи дури пред еден месец. Зошто? Затоа што требаше да биде составено од представници од неколку институции, пример Агенција за катастар, Агенција за планирање на просторот, Министерство за економија, ЗЕЛС
и дел од овие институции повеќе од година и пол не можеле да делегираат којот кај нив ќе го представува нивната институција во оваа комисија, значи не делегирале член. Но комисијата пред еден месец започнала со работа, веќе имале некои конкретни планови донесени и така натака, и сега што ќе се случува. Инвеститори може да бараат и општината и владата. Владата најави дека дури ќе ги ангажира и преку Министерството за надворешни работи оние наши експерти кои што се задолжени за странски инвестиции. Се обидовме да добиеме информација дали има некоја инвестиција во ТЕК сега, не добивме информација. Последното е на почетокот на годинава информација од владата дека имало заинтересирани инвеститори, но дека се уште се во рана фаза преговорите и кога ќе имале нешто конкретно ќе ја известеле јавноста. Од агенцијата пак за туризам која што стопанисува и која ќе биде задолжена да ги прима сите предлози од инвеститорите, па потоа да ги проследува до владата која што го има последниот збор да одлучува дали ќе прифати или не, не велат дека до нив досега не стасал ниту еден проект посериозен предлог или понуда од инвеститор. Дали езерото Треска ќе заживее воопшто некогаш, останува да видиме. За вакви развојни туристички зони Македонија досега имала 9 обиди. Најпозната е она во Љубаниште каде што требаше да инвестира со брат Рој. Но, како што знаеме, ништо не се случи. Дали Треска ќе има истата судбина? Ќе видиме.